Почитувани гледачи, добар ден и добредојдовте во најновото издание на емисијата Отворено студио на О2 телевизија. Ова неделно попладне го започнавме со танцот на прекрасните млади балерини Олгица и Леа од танцовиот клуб Соната, па се надевам дека уживавте во нивната изведба. И овој пат ви ветуваме многу нови содржини, совети за убавина и новости од македонската музичка естрада. Гости во ова издание на Отворено студио се Скандал Састав, бендот на најгледаното толк шоу во Македонија. Се разбира, тука и нашата МАК Топ 7 листа, за која можете да гласате на линкот, кој ќе биде објавен на официјалната Facebook страна на О2 телевизија, веднаш по завршувањето на Отворено студио. Да не должиме, одиме со музичка пауза и се враќаме во студио со моите денешни гости. Се надевам дека ви се допадна нашиот музички избор, а сега време е и за нашите денешни гости. Огромна чест и задоволство ми е што денес у нас е бендот на најгледаното толк шоу. Се допадна нашиот музички избор, а сега време е Славиша Кибровски како фронтмен на бендот вокал, Бојан Гишич гитара, Мартин Костадиновски бас клавијатура. Добре дојдовте во студиото на О2 телевизија. Добро ве најдовме и фала ви што не поканите, ми огромна чест да бидеме гости. Најпрво, како се чувствувате? Па, ја да почнам така, може. Може. Па, многу пријатно. Прво сум да ја пофалам стварно преубаво изгледа студиово. Прекрасно чувството, мада сме малце изморени, пошто мели вчера имавме настап во Струга во Азас и поминавме преубаво. Ама ние сме полни со енергија, не е проблем. Славиша, вие сте, како што кажав, прв човек на бендот. Така. Ајде, кажете ни нешто повеќе да ги запознаваме гледачите за вашиот бенд, кога и како се оформи Скандал Состав. Да, бендот постои одамна многу, да речемо некоја 2005 година, мислам дека, ориентациону. Предходно, ние си бевме како некоја двојка си функциониравме со еден друг дечко и се викаше Скандал бендот. Меѓутоа, после кога влеговме, кога почнавме со работка со најгледаното толк шоу во Македонија опуштено, тоа ни е кумот на Састав. И така го оформивме како Скандал Састав и од тогаш натака од 2005 еве до денес функционираме, мада кај нас во бендот се сменија доста членови поради нели одредени причини. Ја мислам дека сега во овој состав сме некако најстабилни, најдобри, веќе функционираме. Веќе функционираме добро и мислам дека ќе функционираме уште многу години, дај Боже. Каква музика интерпретира вашиот бенд? Па добро, ние во принцип не сме ограничени. Свириме секаква музика. Јас бар мислам дека оно што е прав музичар дека треба да има познавање од било каков жанр, нели? Дали тоа е народно, дали е забавно, дали е поп, рок, джез и така натака и така натака. Преферираме све, буквално све. Така да исметам дека сме добри во тоа. Значи свириме поп, свириме рок, свириме и македонско народно. Еве, можеби сме едни од малкумината кои што преферираат само македонска музика. Во шоуто опуштено ние свириме исклучиво само македонска музика, дали било тоа народна, забавна, евергрин и така натака. И ќе го гаиме, тоа сметам дека имаме доста голема ризница на македонска музика и дека треба да ги подсетиме, нели, дел од гледачите дека постојат и песни кои што се отпеани и ново компонирани и ние тоа го поддржуваме и сметаме дека е добро. Не дека свириме само македонска, нели свириме и ју, речеме и хрватска и српска и така натака и странска, меѓутоа македонско во ние онака база. Да. Значи, вие сте бенд за секоја пригода. Па така. А која музика најмногу вас вака ви лежи на душата? Бојан? Рок. Рокче најмногу. Да. Бок е джазист, ама он преферира рокче највеќе. Бојан, да. Ти кажа дека и студираш да, музичка академија? Да, на приватна музичка академија, ЕСРА. Студирам джаз гитара. Сега прва година ми одредија класична гитара, значи мора да свирам прва година класична, кај професорот Љубо Мирнакевски, а од втора година ќе идам на джез гитара. Ама он се свири све, во принцип, значи... Да. Поке ни е баш тезгар, како ти кажа. Така да он свири све.
Мартин исто така студира музика? Па да, музичка академија, веќе при крај сум, клавир инструментален оддел. Каква е соработката со останатите 20 членови во вашиот бенд? Па ние имаме уште член. Извини Мартин, сега ќе прекинувам ја така како. Имаме уште член бубњар Никола кој што е со нас, меѓутоа е во оваа пригода се не е тука. Така да ние сме четворица. Значи четворица, да. Да, е сега на ние свадби, да речеме, веќе свадбите преминаа во журки, нели, како да кажам. Така да ние си викаме и други членови. Што се меѓутоа таа златна тројка или четворка сме тие. Може се пробужиш, извини. Мартин, да каква е соработката со нив двајцата? Па супер, има атмосфера за работа. Пред се добри дечки си двајцата. Супер. Може да се работи тоа. Мислам дека е време за музика. Ајде да слушнеме што подготвивте за гледачите на Отворено студио. Па ајде да направиме нешто пак македонско, нешто може. Што сме го правиле, па да видиме амплак да го направиме. Кој идеме? Не правда. Ајде, може. Сакам белбе алпина, но немам ни задрина. Мамо, мамо, спаси ме. Сакам женска луна фина, да биде како Лина. Мамо, мамо, спаси ме. Неправда, па тоа е неправда. Имаш ти, немам јас. Си дела дека многу барам. О, барам, барам, но нема. Неправда, па тоа е неправда. Имаш ти, немам јас. Си дела дека многу барам. О, барам, барам, но нема. Сакам BMW Alpina, но немам ни задрина. Мамо, мамо, спаси ме. Сакам женска луна фина, да биде како Лина. Мамо, мамо, спаси ме. Неправда, па тоа е неправда. Имаш ти, немам јас. Си дела дека многу барам. О, барам, барам, но нема. Неправда, па тоа е неправда. Имаш ти, немам јас. Си дела дека многу барам. Браво! Сигурна сум дека нашите гледачи ужива во вашата изведба. Славиша Скандал состав има настапувано на повеќе концертни настани. На кои концерти сте настапиле? На многу, на многу. Дел со оваа екипа, дел со другата екипа, нели со други членови. Меѓутоа, еве, да напоменам, многу се. Некој ќе заборам, ама да речеме Пиволенд имаме свирење неколку на големи сцени. Свиревме пред 40.000 публика, да речеме, во Скопје, на Пиволенд, како Скандал состав, не како предгрупа, нели? Виноленди, Виноскопје, Вевчански карневал. Вевчански, браво, да, не сме подсети, ќе го заборавам, Вевчански карневал исто. Вевчански бевме предгрупа и на Црвена јабука, мислам дека беше, и на Дивлја Ягоде. Предгрупи на Харджинович. Да, значи сте биле и предгрупа на повеќе бендови и пејачи. На многу. Исто имаме свирено, во Скопје се одржува една голема исто манифестација Карпошево лето и таму настапувавме заедно со Тони Михајловски. Зборам за овие големите стејџови, меѓутоа клубски свирки редовно ги тераме, што сами, што со Тони, така. Дали имате и ваши песни? Па имаме. Имаме, меѓутоа малце сме во некоја стагнација ние. Повеќе сте на свирки. А знаеш како е, кога ќе ти тргнат свирките и кога ќе работиш добро, немаш доволно време за да си направиш нешто с твое, што го сметам како голема грешка и како еден минус за нас. Меѓутоа, ние веќе спремаме летен хит, кој што горе-доле може да кажеме дека ние на 50-60% негде спремен. Планираме негде во мај да го издадеме, го работиме подолго време, па мислам дека ќе биде нешто... Па се надевам дека премиерно кај нас ќе биде изведено. Тоа дефинитивно е, ти ветуваме. И секако ќе го ставиме на нашата топ листа. Фала ви. Да, мислам дека ќе биде многу добро, учествуваат многу музичари во него и така, да не откривам сега повеќе. Така да мислам дека од оваа година... Значи нешто се крчка. Да, ќе се посветиме повеќе на наша авторска музика македонска.
Вие сте редовно присутни во дискотеките на окните клубови, каде најчесто настапувате, каде публиката да може да ужива најчесто? Па настапуваме често, мислам, низ дискотеките во Македонија. Струмица, Платинум, Струга, Оаза, Штир, Гостина, Неготино. Кичело. Низ цела Македонија. Да, низ цела Македонија. Дали настапувате или сте настапиле, дали сте настапиле надвор од границите на Македонија? Јас дали лично, на концерт, фестивал? Да, јас лично да, лично зборам, како соло. Меѓутоа со бендот, имавме неколку покани, кои што треба да следуваат настапи надвор. Имаме конкретно се завст, како соло. Меѓутоа со бендот, имаме да, лично зборам, кои што треба да следуваат настапи надвор. Имаме конкретно се завст, како соло. Меѓутоа со бендот, имаме да, лично зборам, кој што треба да следува. Имавме неколку покани, конкретно сега завтра настапи надвор, имаме до, меѓутоа со бендот, а треба да ги правиме. Така да тоа е отприлика. Мислам дека е време да слушнеме уште една песна, вие, драги гледачи, уживајте. Што идеме? Зија. Ај, може. Запеј, бистра водо, и ти сонце мило драго. Запеј, птицо, и понеси песна нова, мака стара. Играј, оро, крши снага, ој ти моме мило драго. Пушти коси, ветер да ги. Крши снага, ој ти моме мило драго. Пушти коси, ветер да ги носи. Запеј, запеј, бистра водо, лечи душа, лечи камен. Запеј, птицо, и понеси песна нова, мака стара. Играј, оро, крши снага, ој ти моме мило драго. Пушти коси, ветер да ги носи. Играј, оро, крши снага, ој ти моме мило драго. Пушти коси, ветер да ги носи. Сам некам долу. Славиша, освен што преубаво пееш, дали може би и свириш на некој инструмент? Па да, да, клавиатури ми се мене. Свирам јас и на гитара, свирам понекогаш и на бубњеви, кога ши се го заменувам нашка бубњар, ако треба нешто да му објаснам, нели? Да. А клавиатури ми се онака, како да кажем, myself, моја, моја маленкост. Значи, клавиатури се свирам јас и во бендов клавиатури. Меѓутоа вака на свирки, нели, сум напред, нели, како пејач, како вокал, затоа што мислам дека е подобро за журката, подобро за атмосферата. Знаеш, и ти си присуствувала на наша свирка, можеш да кажеш како си поминала. Преубаво. Нели? Така да, свирам доста инструменти, не како Боки, или па што он не е тука маестро на гитара. Свирам клавиатури, исто не како Мартин клавиатури, али доста солидно можам да кажам. Бојан, ти како започна да свириш на гитара? Кога започна? Од кога свириш на гитара? Кај мене татко ми има свирено гитара, али... Наследно татко. Да го поздравиме Ѓоле, да. Поздрав. Али немал толку волја, а јас со неговата гитара почнав така. Четврто деление почнав да учам. Така и покрај интернет. Така, сега веќе е професионално. Родителите кога нема да си ги направат своите нели работи, па гитара децата да. И затоа е Боке гитарист. Мартин, ти кога почна да свириш на клавиатура? Од мал, од трето, четврто одделение, почнав прво на хармоника да свирам, па после 2-3 години се префрлив на сајзер. Сега свириш само на сајзер или? Па да, сајзер и клавир. Он свири кога сме цел бенд, нали, со Бојн, он е бас клавиатурист. Значи, во една емисија тоа ни кажа, тоа е моја изрека, најболја бас рука у Македонија.
Така да он се свири бас, а овака свири клавиатури и аранжер, значи кој сме тројка. Така да можам ја еве лично сега да не испане се фалиме, меѓутоа стварно оваа постава сега ми се најнекако енергетски се најдовме сите, буквално, значи има едно големо разбирање, една голема дружба. Малтене Боки ми е мене братучот, да речеме, еден некој малце подалечен. Мартин ми е десна рака, бомњарот Никола исто ни е ептен добар дечко и он со нас е. Така да мислам дека оваа постава дека ќе тераме са чукнам нели во дрво како викаат, ама мислам дека ќе тераме многу и дека баш сме на она енергетска поставеност кај што треба, кај што можеме да функционираме, значи имаме атмосфера на стап. Што некогаш кога имаш некој во бендот да ти ја кочи работата, онда немаш ни волја да функционираш. А ние имаме едно големо разбирање, се дружиме, излагаме заедно и така. Малце Мартин во последно време не е активен. Сигурно е заљубен. Да. Точно, погоди. Се гледа по него. Славиша, каква е соработката со Тони и Део? Вие долги години соработувате. Па, Тони, мене Тони ми е кум, нели, горе-доле. Сите знаат. Како да ти кажам, ние многу се дружиме. Ептен, значи, нашата дружба е не само пред камери, него и позади камери, и по дома си одиме, и си излагаме, и нонмори, и така натака. Буквално, заеднички збораме со бендот, сме една, како да ти кажам, како една фамилија функционираме, да, и затоа толку време функционираме. Иначе не би функционирале. Ако само кај нас е мала земја, и ако само професионално ги гледаш работите, онда не можеш да функционираш, знаеш. Некогаш имаш проблем, некогаш ти се случува некој работа и кажа, мораш заеднички да ги поделиш, да речеме. Добри се, Тони и Део, конкретно на прашањето, се многу ферплей дечки. Ние одамна сме заедно и имаме многу ситуации пребродено. Чим сме ги пребродили тие ситуации, кај што не сме се откажали едни од други, јас се надевам дека ќе функционираме многу време заеднички. И јас ви посакувам уште долги години да сте заедно. Ви често настапувавте во Охрид, сега малку помалце, повеќе на кај Струга сте ориентирани. Што мислиш, каква е публиката во Охрид и какви се Стружани? Знаеш, која е по-добра публика? Знаеш што е, јас сега е малце измешано, значи. Ние на сите журки до сега сме немале промаши. Значи, не можам да го делам Охрид или Струга или Штип или Гевгелија или Струмица, да не ги редам градовите. Значи, сега атмосферата, песните се тие, ние свириме песни кои што се хитовски. Која прават атмосферата? Знаеш, многу луѓе ве катаве, ние не ја свириме таа песна. Зошто? Народот ја сака. Знаеш, јас лично, искрено, значи, јас слушам джаз. Меѓутоа, она што го свириме на свирка, ние го работиме заради тоа што народот го бара тоа. Така да не можам да ја поделам публиката, ние во Охрид исто. Многу пати сме свиреле. Преубава атмосфера, значи прекрасно сме си поминувале, Струга, еве, исто, низ другите градови, така да не можеш да ја поделиш публика. Во еден Штип, да речем, има многу студенти кои што се надвор, многу има Стружани, многу Охриѓани, така да... Мешана публика. Да, не можеш да кажеш Штипјани или Стружани или Охриѓани, пошто веќе е све... Во Охрид летно време е буквално цела Македонија тука, така да сметам дека не е до публиката колку што е до бендот и до музиката. Ако ги свириш песните што се хитовски, тогаш немаш промаш. Дали со овој состав сте настапили на некој фестивал во Македонија? На некој од нашите музички фестивали? Не, и да. Што мислите за нашите музички фестивали? Јас лично, со бендот мој, имаме настапувано на Охрид фест. Дори имаме победено 2010 година. Прво место од жири земавме. Публика мислам дека Дјоле Танески, Джоко другар ми. Ако веќе настапуваме, сакаме предизвикни Евровизија. Ама ќе видиме. Сметам дека музичките фестивали се добра работа за оние кои што се почетници, кои што почнуваат својата кариера, да речеме, непосредно сега да ја градат, и убаво за презентација. Ние немаме некои планови сега, мада имавме лани покана за Макфест исто да настапуваме, не настапивме затоа што немавме време. Сметам дека е добра работа со фестивалите, меѓутоа ние сме многу, пак ќе кажам, ангажирани многу на ноќни настапи, на свирки. Проектот опуштено, губиме многу време околу тој проект, значи околу вежбање, околу проби, околу снимање и така натака. Немаме време, дури еве немаме ни своја авторска песна долго време направено, така да не знам, не можам да кажам дека нема да настапуваме или дека ќе настапуваме. Меѓутоа, добра работа со фестивалите во секој поглед. Што мислите за нашата музичка естрада? Дали има квалитетни пејачи во нашата естрада? И квалитетни музичари. Па, знаеш како, секој под ова небо може да си го најде местото. Значи,
на секого, барем у денешно време, на секого му е дадена шанса да, да се испрезентира на било кој начин. Дали е тоа преку медиум, дали е преку социјални мрежи, преку Facebook, преку YouTube и така натака. Дали е добар или не, самата публика кажува и го ги филтрира тие работи. Значи, ја викам, на секој нека му се даде можност, нека настапи, ако е добар, ако е сака работата, ќе си остане. Тоа е еден филтер, кажа, ти не можеш да го контролираш. И ние, да не сме биле добри, да не сме биле, јас пак не можам да кажам, ека сме најдобри, ако сме солидни, пак ќе кажам, секогаш сум скромен во, во тоа што го зборувам, сме останале, се задржуваме, со години ретираме. И, фала на Бога, сме полни, нели, со настапи се. Така да сметам дека е, имаме добра естрада, горе-доле, нели, а, имаме многу субвенции. Значи, никогаш во Македонија не се случиле вакви субвенции и субвенционирање на македонска музика. Кај што секој автор и пејач може да си се да си се да си дозволи да си сними песна и спот, пошто знаеме колку е мачно и тешко и скапо да се сними и песна и спот и така натака. Меѓутоа, во секој поглед мислам дека со овие сите пропорции што ви кажав, се движиме кон нагорна линија да имаме добра страна во Македонија. Дали освен музиката имате и време за спортска рекреација? Баш сега, пред да дојме тука, се договоравме фудбал да играме, ние редовно да игравме порано, екипа опуштено, пошто сме доста голема екипа, така да сега или, или секоја среда или секоја недела стартуваме да играме. Бок играл нешто, еве се жали сега, играме пред некој ден, али сега стартуваме. Се повредил? Значи, да. Па не знам дали се повредил или не? Не, не. Не, не, добро. А, така да стартуваме, овој, секоја среда или секоја недела ќе биде, ќе видиме. Добро е, добро е да се држи кондиција и ради нокниве настапи, не, мораш да биде спремен кондицион. А јас ви благодарам што бевте мои денешни гости во отворено студио на Нова телевизија. Се надевам дека ќе не бидете пак гости. Ве посакувам многу успеси. Фала ти премногу прво на покана, стварно, искрено, во моје име, во име на бендов. И секогаш сме ние тука, за вас, секој новитет, јас ветувам дека тука ќе го промовирам. Ви благодарам. Ви благодарам уште еднаш за вашето гостување. Фала ти. Режија, одиме со музика. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на емисијата Отворено студио. Се надевам дека го задржавме вашето внимание во овие неколку часа од неделното попладне. Се гледаме наредната недела во исто време со нови содржини, забава и гости. Пред да се одјавиме, уште еднаш да ве подсетам да гласате за вашиот музички фаворит на линкот кој ќе биде објавен на официјалната Facebook страна на О2 телевизија. Останете со програмата на регионалната телевизија О2. До видувања!